Кошаркарите на Универзитетот Гуце Делчев уште еднаш покажаа дека фаворит во спортската сала Јордан Јалков не постои и оној кој што сака да победи, навистина мора да се потруди за тоа. Штипските кошаркари одиграа една брилијантна четвртина, 22-22, на која му се спротиставија достојно на противникот и го изненадија. Во втората четвртина, МЗ-та ја презеде иницијативата и оствари двоцифрена предност. До крајот се водеше интересна битка, но искуството на МЗ-та пресуди за резултат 88-73. Најчесто така големите екипи за една четвртина ги решаваат ваквите направили. На нас не остана тоа, значи се боревме до крај. Мислам дека достојно се представивме и се надеваме за некој наредна такмица дека ќе извојуваме победа, поготово против Струмица. Во тимот на Гоце Делчев, Никола Караколев и Димитар Петрушев ги предводеа останатите кошаркари со искомбинирани 36 поени, а солиден меч одигра и Данијел Калов со 9 поени и 12 скокови. Публиката која што повторно беше во огромен број и ја доби највисоката можна оценка. Значи ова публика, значи прва година е на нив исто, значи за кое што гледа прволигашка утакмица и секоја чест, само може да ја честите. Моментално на табелата, Работнички и МЗ-та Скопје се на делба на првата позиција со по 21 бод, додека Угада е седмопласиран со 16 бодови.